Добър ден, драги ученици! Аз съм наставничката Саня от Общинското основно училище Кирил и Методи от Свети Николе. Но на овој час ќе бидам вашиот нов пријател. Денес јас ќе бидам во улога на една буква од македонското кирилично писмо, која ќе ве води низ денешната наставна содржина. А која е таа буква, подоцна ќе откриете сами. Да погледнеме и да слушнеме внимателно. Јас сум еден глас. Можете да ме викате и буква. А како изгледам и се викам, денес ќе научите. Ќе научите колку сум лесен за пишување. Ќе научите каде се можете да ме сретнете. Ми има на многу места во зборот. На почетокот, на средината или пак на крајот. И сум сигурен дека од денес па понатаму, секогаш ќе ме препознавате и ќе ме поздравувате. Но пред тоа да ве запознавам со моите другари од фантастичниот град Гласков. Градот на гласовите и моите другари Гловчиња. Мислам дека е време да тргнеме. А вие внимателно следете ме за да се запознаем. Бидејќи денес е денот кога јас сум главен. Но не би бил главен без моите Гловчиња. Ова е Гловчето Грицко. Гловчето Гиле. Гловчето Гласко. Та-та-та-та! Гловчицата Галена. И Гловчето Горди. Но најправи, сакам да ве запознаам со еден мој другар, кој никогаш не дозволува да биде гладен. Тој постојано нешто грицка. Ова е Грицко. Да, другарчиња, јас сум тој. Гловче Грицко Грицковски, што цел ден грицка. Сиренцето ми е постојано врака. Но и грашок да добијам, ќе го изедам без мака. Главно сум среќен од утро до мрак. За стомакот да ми е сит, ке јадам пак и пак. Ха-ха-ха, тоа беше мојот другар Грицко. Ова е Гласко. Главниот гитарист во градот Гласко. По цел ден гласно свири на својата гитара. А во джебот нема ни скршена пар. Со песна денот му поминува. Кој го слушне? Не заминува. Ха-ха-ха! Јас сум тој. Секогаш насмеан и среќен. Не дозволувам никој да е тажен. Запомнете, секој од нас е важен. А сега ќе отсвирам и една за вас. Благодарам, благодарам. Дозволете сега госпогицата да се представи сама. Таа е една културна дама. Благодарам, господине. Извинете ме сега, но мора да се представам. Мислата да не ми бега. Јас сум Галена. Глумица ќе бидам. На големата сцена сакам да се видам. Многу сакам гердани. И големи машни, високи штикли и шарени ташни. А ова е Гиле, малечкото наше. Многу сака да се скрие и секој да го бара. Со сите си играм, другар сум на секој, но внимавајте да не ме налуди некој. Може би сум малечок, но сум голем маш. Од никој не се плашам, ни од мачарот ваш. Пссс, ова не сум го кажа. А ова е Горди. Голман тој ќе биде. Многу сака да е славен
светот да го виде. Голот ќе го чувам и од најсилниот голгетер. Ке се гордеат со мене сите, а најмногу татко ми мите. А сега да ви ги представам и соседите мои. Видете како ве гледаат со очите свој. Ова е гуската Гоца, која го раби и ми прави. А гасеницата Гана пак во земјата ги сади. На гуштерко сака гозба да му прави. Во грнето ставила гловарчиња да вари. Но гавранот загрка, гасеницата се збрка. Отиде грнето, кода е на трка. Гулавот се вивна, порака ни прати. Слушајте внимателно, дружбата ќе се врати. Тоа беа моите другари и соседи од Гласков. Се надевам, многу ви се допадна. А сега дојде редот и јас да ви се представам. Само ве молам, бидете тивки, буквите се ќе се кријат. И внимавајте да не ги разбудите, соседите околу мене што спијат. Дада ми А, брат ми Б и дада ми В. Ги знаете сите. А следен сум јас на ред. Гледајте по црвене, ми велат сладок сум како мед. Дали знаете кој сум јас? Можам да ви помогнам. Мефидовте во текстот се разликува од другите букви. А и доста често ми изговаравте. Гласко, глушец, гуска, гавран, град. Се изморив сега, вие размислете, а јас ке седнам под дрвото на лат. Така е, така е. Знаев дека ќе ме препознаете. Па не за друго, видите и како денес се дотерав за вас. Јас сум буквата Г. Буквата Г. Среќен сум што ве имам, драги мои пријатели. Но сега да се фатиме за работа. Во многу зборови сум главен и прв во зборот стоја. Братчињата и сестричките букви ги реда и значењето на зборот го следа. Глас. Еве како изгледа кога јас сум на почетокот на зборот. И како што рековме, сум главе. Да ги погледнеме останатите слики и зборови. На оваа слика имаме глушец. Еве ме мене на почетокот на зборот. Односно буквата Г на почетокот на зборот. На следната слика имаме грозје. Буквата Г се наоѓа на почетокот на зборот. На наредната слика имаме грашок. Г на почетокот на зборот. И на следната слика имаме гуштер. Г на почетокот на зборот. Може би е убаво да си главен, но нема поубаво кога најблиските те држат за рака. Едни од лево, други од десно, а јас во средина се чувствувам сака. Ова е книга. Еве како изгледам кога сум помеѓу моите братчиња и сестрички, во средината на зборот. Да ги погледнеме и останатите слики и зборови. Ова е вага. Буквата Г се наоѓа во средината на зборот. На следната слика имаме магар. Буквата Г се наоѓа во средината на зборот. На наредната слика гледаме магнет. Во зборот магнет, буквата Г ја имаме на средината на зборот. И овде имаме папагал. Во зборот папагал, буквата Г се наоѓа во средината на зборот.
Некогаш ќе ви признаам, многу се плаша. Затоа на крајот стоја и минутите ги броја. Овде пишува круг. Еве погледнете како изгледам кога стојам на крајот од зборот. Се познава дека сум исплашен. Овде на оваа табла можеме да ја видиме планетата Земја како чади. Кога густата магла е помешана со овие загадувачи, тоа е смог. Во зборот смог стојам на крајот од зборот. Па и страшно звучи, нели? На следната слика имаме тег. Во зборот тег се наоѓа на крајот од зборот. На наредната слика пишува еднорог. Буквата Г се наоѓа на крајот од зборот. И на последната слика имаме снег. Во зборот снег, буквата Г се наоѓа на крајот од зборот. А сега да ви покажам колку лесно можете да ме напишете. Овде имаме Г како гнездо. Потребно е да се повлечат само две прави линии. Едната исправена од озгора надолу, а другата легната од лево кон десно. И еве ме, буквата Г. Еве овде е представено како изгледа кога ќе ме напишете во вашите тетрадки. Значи, една линија од озгора надолу и другата од лево кон десно легната. Ајде сега сите заедно да ја напишеме буквата Г во воздух. Г. Исто така можете да земете едначинија со брашно и во неа да ме напишете. Можете и на плажа во песокот, а можете и да земете едначинија со шекер или сол, исто така и во неа да ме напишете. На што лича? Можете да ме сретнете на многу места наоколу. Многу од нив да ви заличат на мене. Еве неколку такви слики. Ова е улична светилка и личи на Г. Можете да ме сретнете во една чашка. Значи, еве сум овде, сламка во чашка или која личи на буквата Г. Или пак да ме видите како сообраќаен знак, кој што покажува да свртите десно. Или пак на кошаркарските игралишта. Бидејќи веќе се запознавме, ве молам, поздравете ме. И со црвена боичка во стиховите одбележете ме. Игуаната се лула на голема гума. Исправила глава, видела пума. Тргнала да бега, во гората да се крие. Горештина ја фати, вода и се пие. Вашата задача и како што рековме, да ме пронајдете во зборовите и да ме одбележите со црвена боичка. Одлично! Знаев дека точно ќе одговорите. Еве погледнете каде се ја има буквата Г. Сега да ги прочитаме и следните стихови. Задачата ќе биде иста. Да ме пронајдете во зборовите и да ме одбележите. Глорија е нашата готвачка славна. На тебе екраните таа е главна. Јагодите и грозјето во тегла ги стави, джем од овошје таа ќе прави. Шпагетка се налути и гласно им викна: мене ме заборавивте! И во теглата се пикна. Значи, како што рековме, задачата е да ме пронајдете и одбележете во зборовите.
Одлично. Повторно, точно одговоривте. Еве се каде буквата Г се наоѓа во зборовите. Бидејќи убаво си поминав со вас, а се надевам и вие со мене, мислам дека треба да ви оставам и еден спомен за сеќавање. Напишете ме на еден лист во вашата тетрадка, а потоа направете го Грицко и неговото сирење. Еве, погледнете како. А можете и да го нацртате. Ви благодарам за денешната дружба, драги другарчиња. Јас денес добив нови пријатели. А вие ме запознавте мене. Буквата Г. И како што се договоривме, од денес веќе нема одминување. Секогаш поздравување. Довидување и од мене, драги ученици, до следното видување. Ви благодарам.